Европската унија е пред конечна одлука за започнување пристапни преговори со Македонија. Според последниот нацрт заклучок на Советот на ЕУ, кој го објави МИА, официјално ќе биде презентиран утре кога ќе се одржи министерскиот состанок, ќе отвори преговори со Македонија и Албанија. Видеоконференцијата на министрите поради пандемијата со ковид-19 може да ја пролонгира одлуката. Таа треба да биде потврдена на Европскиот совет во четврток. Откако го разгледа извештајот на Европската комисија за напредокот на Северна Македонија од 2 март 2020 година, Советот го поздравува тоа што земјата покажа одлучност во напредокот на ЕУ агендата и испорача опипливи и одржливи резултати. Со оглед на остварениот напредок и исполнувањето на условите поставени едногласно од Советот во јуни 2018 година, Советот одлучува да отвори преговори со Република Северна Македонија. Првата меѓувладина конференција треба да се одржи што е можно поскоро. Европската комисија ќе ја започне веднаш подготвителната работа што подразбира поставување на преговарачка рамка. Можниот позитивен исход минатата недела го најави вицепремиерот Бујар Османи. За разлика од него, министерот за надворешни работи Димитров апелираше на внимателност со оглед на последните горчливи искуства. За Албанија има слични препораки, но со неколку услови повеќе за одржувањето на првата меѓувладина конференција.